значил Чакаларов за населението, за организацијата, но и за непријателите, говори фактот што по неговото загинување, грчките војници му ја пресекле главата и ја разнесували из македонските села со цел да го заплашат македонскиот народ, постојано извикувајки. Го нема Чакаларов, ја нема и Македонија. 22. февруари, ден на раѓањето на Васил Чакаларов.